химна за престојниот настав на јуниорската Евровизија која ќе се одржи во Малта на 20 ноември. Во Спалини е на трет крајник. Причина, превенција и заштита. Да носиме во светот на филмот и актерството. Останете заедно со нас за некоја секунда стартува новото издание на семејниот магазин Моето дете. Кон крајот на месецот во Малта ќе се одржи уште едно издание на јуниорската Евровизија. А наша овогодишна представничка е 12-годишната Мартија Стануйковиќ која доаѓа од Куманово. Мартија пред нашите камери откри дека воопшто не чувствува трема и вети дека ќе даде се од себе за да ја представи Македонија во најдобро светло. Младата и харизматична Мартија Стануйковиќ неуморно се подготвува за престојниот настап на јуниорската Евровизија, каде ќе представува нашата земја. 12-годишната Кумановка вели дека е пресретна што наскоро заминува за Малта, каде ќе се одржи изборот, и ветува дека ќе даде се од себе за да ги одбрани боите на Македонија онака како што доликува. Подготовите се, да кажам, при крај, работиме на хореографијата, на костимите, веќе се готови. Да се благодарам на Ива Спасовска што се работувавме за костимите. При крај сме, работиме, се трудиме да дадеме се од себе. Гледаме да го постигнеме најдобриот резултат за Ева за овогодишна јуниорска Евровизија. Не знам, ништо не се знае, Евровизијата е многу незгоден настан на кој многу пејачи настапувале и секогаш очекувањето се највисоки, па се случува да бидат и полоши и подобри. А се надевам дека оваа година ќе постигнеме еден од најдобрите резултати. Темата за која ќе настапи го носи името Love Will Lead Our Way и е комплетно авторско дело на Александар Масевски. Песната е брза и динамична, па поради тоа Мартија на сцената во Валета ќе изненади јавноста и со интересна кореографија. Не би сакала да одгирам многу детали, затоа што сакам се да биде изненадување, кој што секој која сака кога ќе излезе на сцена да направи бум. Имаме кореографија многу добра и еве ќе се заблагодарам сега и на Александра Димитриевска со која се работуваме за кореографијата, во која сум во нејзино студио околу 8 години да речам. Работиме многу време заедно, многу долго време и ете така, има многу изненадувања, многу позитивни работи што ќе видите. Се надеваме дека на целиот народ, на целиот македонски народ и надвор и пошироко ќе ни се допадне тоа што ќе го покажам на сцена. Јас искрено да видам, се уште не ја чувствувам она еуфорија за Евровизија, но мислам дека во текот на деновите ќе се појави за тоа што исто тоа е многу голем настан и требало да голема концентрација. Иако е релативно млада, Мартија е многу популарна во земјите широм овие простори, а причина за тоа е незиното учество во музичкото шоу Пинкови звездички, каде постигна голем успех. Извонредни вокални способности и оригинален артизам, Мартија ги освои срцата и симпатиите на целата јавност, а незината препознатлива посветеност кон музиката и песната, полека и го трасираат патот до професионалната музичка сцена, која што сигурно е бидејќи. Мојот живот тече во нормала, како и на секој дете, на секој човек. Промените се тие што кога пример, стоиме овде, па ќе дојде некој, може да се сликаме, може да ти видам, многу си добра, застануваат луѓе да ти шеститат за
постигнатиот успех. Тоа е, нема некои големи промени, како што реков, животот ми е нормален, само што имам малку повеќе обврски од една, од едно просечно дете. Ја сакам популярноста, затоа ја избрав, да кажам, оваа професија, затоа избрав да се бавам со оваква кариера. Би сакала во иднината да се бавам со музиката, со пеењето и се радавам дека ќе имам голем успех и ќе ми ќе успеам по мојата кариера. Како и сите деца, и таа има свој идол. Нејзина најголема музичка инспирација е Джастин Бибер и вели дека живот на желби е да го запознае. Имам голема листа на фаворизирани артисти, но еве ќе кажам Бионсе, Леди Гага, Риана, но еден од нив е најпосебен, Джастин Бибер. Како и секое дете што го сака, јас го исто така многу сакам. Највеќе ме привлекува кај него што има многу добра музика, добар музичар, професионален. Имам од ништо е постигнат да биде буквално number one во овој момент и инспирирана сум од него, од неговата музика и од неговиот успех и труд. Јуниорската Евровизија ќе се одржи на 20-ти овој месец, а Мартија ќе отпатува во Малта заедно со македонската евровизијска делегација неколку дена пред изборот.